По повод 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, честитки до граѓаните со сеќавање на значењето на овој датум испратија претседателот на државата Гордана Силјановска-Давкова и бројни министри и политичари. Денешниот голем празник е можност да се потсетиме на хероите кои ги дадоа своите животи за слободна, независна, но и за социјална, солидарна и демократска македонска држава. Нивните идеали беа сржта на најнапредните идеи од крајот на 19-тиот век. Од нив извираат и врз нив се темелат европските вредности, вградени во конститутивните документи на Европската Унија, на кои што постојано повикува, истакна Силјановска-Давкова. Министерот за одбрана Владо Мисајловски потсети на највозвишените идеали: слобода, самобитност, патриотизам и љубов кон татковината. Денешниот ден не потсетува на највозвишените идеали: слобода, самобитност, патриотизам и љубов кон татковината. Искрата разгорена токму на овој ден во 1893 година ја претвори македонската мисла во движење и ги постави темелите на нашата држава, истакна министерот Мисајловски. За претседателот на Сојузот на синдикатите на Македонија, Слободан Трендафилов, ова е исклучително значаен празник. Борбата за национална слобода е и борба за остварување на вековните стремежи на македонските работници, за нивните социјални права, за елементарните права од трудот, против безмилосната експлоатација. Денеска, секој работник и секој граѓанин ги чувствува придобивките од извојуваната победа за национално ослободување и за социјална правда, изјави Трендафилов. По повод празникот во Националната установа Македонски народен театар, Свечената академија е под мотото „Од идеја до држава“, со обраќање на премиерот Христијан Мицкоски, како и доделување на државната награда 23 октомври за долгогодишни остварувања во областа на науката, културата, образованието, заштитата на државните интереси и промоцијата на државните приоритети, вредности и културно-историски наследства од јавен интерес на Република Северна Македонија.